рамките на одбележување на празникот на градот, денот на ослободувањето на Битола, 4 ноември, концерт одржа младинскиот женски хор преку Стив Наумов. Овој младински женски хор настапи под диригентска палка на Љубомир Трифуновски, а ова културно-уметничко друштво оваа година одбележува постоење од 72 години. Покрај многобројните награди и признања, Куцтив Наумов е добитник токму на највисоката награда на градот 4 ноември. Почетоците на Куцтив Наумов се поврзуваат со хорот и првите хористи кои произлегле од народно-ослободителните одреди кои действувале во Битола и Битолско, но и други пејачи од градот, а прв диригент кој работел со првиот хор на Куцтив Наумов бил Тодор Скаловски. Првиот хорски настап е регистриран на 9 ноември 1944 година. Од тогаш па се до 1968-та со хорот работеле повеќе диригенти, меѓу кои Васил Дучев, Кирил Македонски, Александар Црвенко, Милан Спиридонов, Михајло Николовски, Петар Сидовски и други. Од 1968-та па се до денес, главен диригент на хоровите на Куцтив Наумов е Љубомир Трифуновски, кој во 1971-та го формира и женскиот хор во тоа друштво. Во овие 72 години регистрирани се многу настани и убави времења, бројни концерти и турнеи ширум светот. Оваа година младинскиот женски хор при Куцтив Наумов Битола учествуваше на меѓународниот фестивал на хорови, што секоја година се одржува во францускиот град Нанси, еден од најголемите фестивали во светот за хорови, а потврда за тоа е фактот дека оваа година учествуваа рекордни 150 хорови од сите страни на светот. Според фестивалските правила на овој настан, еден хор може да учествува само еднаш, но Куцтив Наумов учествува три пати.